Петок, 29 септември, кратки вести во 12 часот. Сите компании кои ќе донираат пари за помош на 27-годишниот Алпај Џани Муфти од Охрид, на кого му е потребна итна операција, од Супер Радио ќе добијат комплетен рекламен пакет во таа вредност, заедно со банери и соодветна промоција на Охрид Прес и Импрес. Охриѓани се хумани луѓе и тоа го имаат докажано безброј пати претходно. Можеме и сега да подадеме рака сите заедно. Ова е само мала помош од наша страна за да му помогнеме на Алпај. Компаниите може да не контактираат на телефонот 260078 или на мејл адресата superradio@superradio.com.mk. Денеска се одбележува Светскиот ден на срцето. Годинашната кампања се фокусира на суштинскиот чекор. Прво да го запознаеме нашето срце, затоа што само така може да го заштитиме. 20,5 милиони изгубени животи секоја година во светот се поради кардиоваскуларни заболувања, а дури 80% од нив може да се спречат со избегнување на ризик факторите на кои можеме да дејствуваме. Трендот на смртност од кардиоваскуларни заболувања сѐ уште е највисок, а има тенденција на намалување на возрасната граница за пациенти со вакви заболувања. Започнуваат прволигашките возбудувања за градскиот кошаркарски клуб Охрид. Во дебитантскиот натпревар во Првата лига, охридските кошаркари ќе ги одмерат силите со кошаркарскиот клуб Вардар на гостински терен во Скопје. Натпреварот ќе се одигра утре од 18 часот во Мала сала Кале. Линкот за следење на натпреварот во живо ќе биде објавен на официјалната страница на градскиот кошаркарски клуб Охрид. Времето денес сончево со мала до умерена облачност, попладне со услови за дожд, дува слаб северен ветер. Максималната температура во Охрид до 22 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.